Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Kanë kaluar fiks një javë që kurse e publikoi vetë se gjendet në Budapest. Prej një jave, pra nga 13 nëntori, Nikola Gruevski është në qendër të vëmendjes këtu në Maqedoni, në rajon, por edhe në vëmendjen ndërkombëtare. Si në një serial turk, vazhdojnë dramat, por njëkohësisht edhe pyetjet që s'kanë përgjigje ende. Si ndodhi që Gruevski të ikë e të aratiset? Në aspekt më personal, si ndodhi që nga një person që shfaqej si një hero i Maqedonisë së Re, me rënjë në antikitet, të dalë si frikacak që iku fshehurazi duke lënë gjithçka pas? Porikja e Gruevskit shtroi gjithë ato pyetje të tjera për autoritetet dhe qeverinë aktuale këtu në Maqedoni. A u lejua i të ikë, cilat lidhje i përdori që të kaloj gjithë ato kufi duke implikuar edhe shtetet të tjera në rajon dhe sa të forta janë lidhjet mes ti dhe Viktor Orban, kryeministrit hungares. Sigurisht që përgjigjet e këtyre pyetjeve do të kërkohen edhe në ditët në vijim, por ne sot do të përpiqemi të kuptojmë dhe të zbërthejmë diçka nga ajo që dim deri më tani dhe e tëftuar. Sot në program janë Aladin Demiri, ish politikan dhe i burgos, ose ish politikan i burgosur më saktësisht dhe analist. Përshëndetje, mirëseerdhët zoti Demiri. Do të flasim pikërisht me ju edhe për këtë pjesën e mundësisë së azilit, sepse keni pasur mundësi edhe ju të kërkoni azil kur ju shpallën atëherë se ose kur ju thanë se do të mund të aratiseni, do të arrestoheni, por do të flasim për këtë. E ftuar tjetër është Snezhana Lupevska, gazetare, ka ndjekur gjithë ngritjen në pushtet të Gruevskit, në politikë e deri tani duke u përpjekur edhe të ndjek të gjitha kanale se si ka ikur. Përshëndetje, mirë se erdhët kolegja Snezhana, dhe Petar Arsovski, analist, ekspert i marrëdhënieve me publikun, me një fokus të veçantë se çfarë ndikimi ka për politikën ose çfarë pasoja do të lë në gjithë kjo ngjarje për vetë Gruevskin, për partinë, për VMRO-DPMN, por jo vetëm aq, edhe për gjithë skenën politike. Edhe një herë mirëseerdhët. Do të filloj me ju zoti Demiri edhe për një arsye tjetër. Ndërkohë që po regjistrohet ky emision, informacionet thonë se mund të jetë dhënë azil Gruevskit në Hungari. Thash pak më herët, edhe ju kishit një mundësi të tillë për të marrë një azil. Pse ju nuk e morët azilin atëherë? Dhe më duhet të theksoj edhe njëherë për publikun, më vjen keq që ndoshta ju krahasojmë ju si politikan që keni qenë në burg me këto politikanët, sepse akuzat janë të ndryshme. Ju ishit në burg për arsye politike, kurse akuzat e politikanëve të sotëm që janë në burg ose që mund të shkojnë në burg janë për korrupsion, kështu që këtë gjë ta dallojmë edhe publiku ta dalloj. Por për procesin e azilit, ndoshta është i njëjti. Çfarë ndodhi një fillimisht për ju? Pse ju nuk pranuat të pranoni azil? Të shmiru korrigjove, sqarom situatën, po patjetër. Të bëja unë, për arsye se është një logikë psikologjike, logika e kriminelit dhe logika e njeriu. Logika e kriminelit është logika e hikjes, ndjekjes, hikjes, si të shpëtoj. Ndërsa logika e njeriut, tem politikanit, është si të qëndroj. Edhe këtu është qelësi. Përsa i përket kohës në të cilën unë shkonte situata ose nisi procesi gjyqësor, unë mbrenda një kohë të caktuar, 2 javë, 3 javë, isha i ftuar në Francë nga Ministria e pushtetit lokal dhe qëndrova se dim duke 3 javë, edhe këtu më paraqit ideja bile atër gazetarja Anishit Sokolovski më lemru, kemi kuptu se ke hik në Francë dhe gjindesh në Francë dhe të kanë dhënë azil edhe si di du më abet e tjera. Ta serën pak për publiku, ndoshta për një pjesë atyre që nuk i kujtohet ose janë më të rinjë pakës, do me thënë, bëjt fjalë për Maqedonin e pas komunizmit, kur kishte ardhë demokracia, kur ju ishit kryetar i komunës së Tetovës, dhe kur kishin filluar gjithë ngjarjet politike që kishin të bëjnë me të drejtat e shqiptarve dhe sidomos me përdorimin e flamurit shqiptar. Po, është koha vitin 97 dhe koha e një centralizimit të egrë të pushtetit të Maqedonisë edhe koha e suprimimit ramjes drejtave shqiptare të cilët i kishin
në kushtetutën e 74-91. Dhe problemi ishte që këto kërkesa duhet të riaktualizohet. Këta shkishe aty metodat të ndryshme. Na, si parti atëherë, dhe unë si individ, zgjodhëm metodën e veprimit politik, edhe veprimi jonë politik ishte në këtë drejtim, cilit ishin kërkesat, edhe pse në nivel lokal, në nivel të pushtetit lokal, se nuk ishin pjesë e pushtetit qendror, ato ishin përdorimi i gjuhës shqipe, përdorimi i flamurit, cili rrezikoheshte, edhe pushteti lokal, decentralizimi i pushtetit. Këtë ishin ato kërkesat shtyllë që na filluam të zbatojmë. Edhe atë filluam të zbatojmë në mënyrë politike dhe në mënyrë demokratike me organet. Organet të cilët ishin këshillat e komunave, të cilët i votuan, i legalizuan dhe na i mirëmbajtëm si kryetar komune edhe filluam të zbatojmë. Dhe ky ishte konflikt politik, i cili ndoshta kërkonte metodë tjera politike. Nëse do të thotë pa mirë po, në atë situatë. Maqedonia nuk e zgjedhi këtë rrugë. Atë që dua të theksoj edhe një herë është se në momentin kur për shkak të këtyre veprimeve në Maqedoni autoritetet këtu sugjeruan se ju do të burgoseshit dhe ishte e qartë, ju ndodheshit në Francë në një takim zyrtar dhe ishte shumë e lehtë për ju që edhe të kërkonit më një herë azil politik. Po ju nuk e bët këtë. Po ishte gjëja më e lehtë, unë po të kërkoja azil, do të kërkoja në Zvicër, ku këm qenë përkëthyse dhe më njifshin, dhe egzistan të dosja ime. Po të kërkoja në Fransë, do të më njifshin, egzistan të dosja ime, dhe do të afatë. Mirë po problemi ishte se unë, asë që mendoja të hiki, asë që mendoja të largoj, jo vetëm unë, asë njeni, pre gjitha saj garniture politike, ishte ide e huj për ne. Hikja nuk ishte zgjedhje. Aqë më tepër, unë që komponu me azilantët dhe e di se sa poshtrim është kërkimi i azilit. Poshtrim individual edhe poshtrim i shtetit nga i cili vish. Duhet çdo gjë të keqe, të verifikueshme, të paverifikueshme të thuash. Edhe unë këtë gjendje shpirtërore nuk e kisha. Unë kisha gjendjen shpirtërore se betejën këtu do ta fitoj. Në kuadrë të kësaj, unë bënë një demarsh në Parlamentin Evropian. Edhe pëtë atë fatë dhe atë mundësi që në Parlamentin Evropian, krerët e Parlamentit Evropian më pranu. Leni Fischer ishte kryetare e Parlamentit Evropian. Doris Pak ishte eurodeputete e ngarkuar për Maqedoninë, për Balkanin e të Maqedoninë. Michel Roque ishte i përgjeci i nivelit lokal, të pushtetet e lokale. E rëndësishëm të kohës, në që se mund të thuash. Me të cilët na i diskutum edhe ata e ndajtën bindjen, se kjo është betej politike, nuk është. Edhe presa e kohë ata fillun të i bëjnë presion Maqedonisë. Me gjitha të ideja është një politikan, ndoshta beteja do t'i përbal në vendin e vetë me qytetarët, me elektoratin e vetë, për të dëshmuar bindjet që ka. Do të ju rikthehem përsëri, sepse ka dhe një detaj tjetër që lidhet sot me Gurevskin, po dua një reagim nga kolegët fillimisht. Zhana Lupevska, kako vijego gledate prvo vaka odličen aspekt celot ova bekstvo? Po početok od kažav i može tuka eva za publikata da kažeme deka zajedno sme bile gi sledele momentot koga Gruevski ja prezede partijata. Tehnički, ako može tako da se kaže, go sledime, pogotovo i ti go slediš celo vreme ili načinu kako dojde na vlast i kako vladeše. Најдиректното прашање што луѓето мене ми го поставувате и јас тебе тоа ќе ти го поставаме, како е можно Груевски да избега? Вака, значи, мислам дека за бегството на Груевски најмалце треба да го обвинуваме Груевски и неговија психолошки профил, туку МВР и оние што дозволија да избега. Ако зборуваме за самот тиот чин на бегство,
Психолошки аспект, јас се сеќава на вашата ситуација и тогаш бев новинар, и апсолутно е различно. Вие имавте политичка цел, идеја за која се боревте и тоа го правевте и од затвор. Во оваа ситуација, за разлика од оној Груевски што ние го знаеме во 2004 година, полн со идеи, со реформи, со фискални децентрализации, со купувајте македонски производи и се она што го направи да стигне таму каде што стигне и верувавме во неговата економска моќ, до овој Груевски сега азилантот, можам да кажам, има огромна, огромна разлика. Тука веќе не се работи ниту за политичка цел, ниту за политичка идеја, ниту за некаква перцепција за еднината на Македонија, туку за едносмислено сценарио од негова страна, очигледно што го разработил многу поодамна и план за кој што очигледно се договорил со унгарските власти и кој што во одреден момент го реализира затоа што смета дека тука не треба да остане за да му биде судено, а од друга страна големиот виновник, ќе повторам, се македонските власти кои дозволиле тој план да му биде реализиран. Секако овој дел исто така ќе го дискутираме бидејќи е битен и заради тоа и ве поканив тука бидејќи цело време практично ја следите на некој начин оваа проблематика, но од повторно ќе кажам од личен аспект, од иноватор како што го објаснивте, па до некој национален херој на кој му се пеа и песни, нели? Како е можно според вас толку колку што може да оцените, сепак да направи таков чекор, бидејќи битката можеше и тука, нели, да ја направи? Бидејќи ние слушаме цело време каде што он и другите партиски членови велат дека не се виновни. Мислам дека Груевски навистина се смени низ текот на годините. Неговата дури идеологија и идеја за ВМРО-ДПМН и политичката сосема се измени и самата партија по структура се смени од она што ние го знаевме во времето кога ја превзеде од Лјупчо Георгиевски партијата до сега кога му ја даде на Мисковски. Самата структура, идејата на ВМРО се промени и знаете кога владеја, ние викавме дека тие се еден холдинг, дека тие не се и партија политичка партија со идеологија. Токму тука не можам да подвлечам паралела дека еден таков човек, бидејќи го нема тој политички профил и идеали, нема зошто да остане од Македонија. Ако тој ја водел партијата како холдинг друштво, очигледно размислува и како некој бизнисмен кој што сака да си ја бара иднината на друго место, а да не лежи во затвор. Познавајќи го Груевски, можам само да кажам дека тоа е подемот и падот на еден политичар. За да останеш во политиката, вие добро тоа го знаете, треба да се одржиш, да имаш идеи, да си просперитетен, она што го правеше на почетокот да продолжеше да го прави, а не да заврши на судења. Знаете, дури кога го гледав како заврши, дека секој ден оди на судење и дека има толку кривични предмети, искрено и не ми се веруваше дека таа личност што ја превзеде своевремено партијата со еден таков ентузијазм се претвори во нешто сосема друго. Значи, овој Груевски апсолутно нема зошто да остане во Македонија затоа што нема никаква цел за оваа држава, ниту пак идеологија, ниту пак нешто што би го врзувало со тоа, туку само сакаше да се спаси од судските предмети. Петар Арсовски, како ова еден граѓанин да го доживе, нели? Имавме толку и огромни политички судири кои на некој начин се пренесува како да се судири на идеи, а сега се паѓа како кула од карти и сега изгледа дека само личниот интерес е битен. Јас се согласувам со дел од ова што го зборува Лупеска, без малку со се. За мене е поинтересно како што те слушам, како зборуваш, може би ние сме имале некаква погрешна представа за профилот на Груевски додека бил на власт. Ние секогаш сме го доживувале, може би, на некој начин кој е многу повеќе поврзан со идеологија, со некаква идеја и така натаму. Дури во проектите Скопје 2014, во неговиот пасивно-агресивен однос со Грција и така натаму, може сме го доживувале со некој, како некој политичар кој може би има погрешна идеологија, но има некаква идеологија. Го води национално чувство и така натаму. Сега тој профил се распаѓа, де факто, бидејќи очигледно е дека во неговиот профил има многу повеќе прагматизам одошто борба за некаква национална идеја. Кога би било така, тој би влегол во затвор, држејќи говор пред капиите на затворот, промовирајќи некаква политичка идеја. Сега тој се префрла, де факто, од некаков политички маченик, како што беше неговиот профил на почетокот на овие процеси за него, во обичен бегалец, осуденик, кој го бара интервју.
И тоа е една тажна приказна за ерозијата на, за девастацијата на неговиот политички имидж, која е пак доста очигледна. Може би во таа смисла вистинско прашање за тоа како се доживуваат граѓаните би требало да прашаме некои од тие што имаат тетовирано Груевски на, на рамото. Како тие сега се чувствуваат по, по прашање на неговиот имидж? Овој момент, секако дека најверојатно и тие, и тие граѓани може би се и најразочарани. Но имиджот на целата политика, на имиджот на целиот начин како се прави политика во очите на граѓаните е, е дека ќе земеш власт, ќе придобиеш и сакаш да бегаш. Така што во таа смисла се согласувам, а ние можеме да се интересираме во смисла на трилер, како избегал Груевски, кој го преземал, дали со бакви возила, така. Меѓутоа, за општата ситуација, мислам дека треба да ги погледнам малку последиците од неговото бегство и мислам дека во таа смисла го толкувам прашањето. За критичката јавност, бегството на Груевски е пораз. Реално е пораз, бидејќи ги иронизира овие процеси. А, тој остава за себе една серија проблеми, една серија изрушени мостови. Јас го гледам на неколку пунктови. Тоа првото е да дознаеме што се случило во смисла на одговорност, значи некаква истрага за да спречиме такво нешто да не се, да не се повтори, и тоа прашање на пропусти и така натаму. А второто е да видиме како бегството на Груевски ќе се одрази на процесите судски кои се во тек против видните членови од претходната власт. Третото е како ќе се одрази во општата испорака на владење на право. Дали со Груевски и со неговото бегство, па и ако сакате тука и со условно речено договорот и законот за амнестија, дали тоа ќе значи прекин на борбата за правда, или сепак тоа ќе биде некаква сопка која ние ќе прескокнеме и борбата за правда ќе продолжи, и четврто на крајот како ќе влие на вкупните процеси. Ja, само назем да кажам, да. Кога зборуваме за реакцијата на сопартијците и оние кои го подржуваат и во срцето или на рамото го истетовирале Груевски, е сигурно дека тој ги изневерил. Најмногу ги изневери неговите сопартијци кои се уште одат на рочишта, а некои завршија и во притвор. ВМРО-ДПМН е партија во која што верува во лидерот. Тоа е партија потекната од народот и различен им е концептот, нели, од СДСМ, и мислам дека таа разочарност на вистина ќе влие да тој никогаш не може да се врати. Не само во земјата, туку во партијата. Оно што им го направи на своите сопартијци, најблиски соработници, кои на некој начин преку ноќ отидоа во притвор со една службена белешка, покажува колку тој не мислел и на своите. Дека ако се градал некој имиџ дека тој е некој национален херој, но друго, сега веќе многу падна во очите на своите и во оние што цел живот ја подржувале неговата политика, и дека мислам дека за него никогаш нема да има веќе иднина во таа партија и не може да се покаже како жртва во ВМРО-ДПМНЕ. Еве, има идеи, поготово со амнестијата и со идејата за можната амнестија, сега уште не знаеме како тоа ќе биде, но премиерот и во интервју за Алсат најави такво нешто, дека може би и он ќе придобие и во суштина може би ќе може да се врати, но ова прашање после еден блок реклами. Нишка Путија, публицитет, да рикнеме менијер. Да ја ми рикнуваме на студија, да одваждаме ту кумбетам. Еве, прво, и како новинар, бидејќи ги следиш сите реакции, како мислиш, Жане, дека ќе помине идејата за амнестија со, со самиот факт дека Груевски избега? Бидејќи и да има сега таков моментум, се зборува помирување, нели зборот помирување, или еве надминување на некаква политичка криза, со самиот факт и како што, што кажа дека оставаш печатот дека си виновен, како може тој политички процес сега да се води понатаму, кога веќе сите на некој начин мислат дека сите што и ова не е фер, ова не е фер што го кажуваме, но и другите обвинети може би се виновни. Ова што се случува во последно време нема врска со правна држава и со право, на вистина. Секој потек што го направи Заев е тотален дебакал за мене. Сите изјави што ги враќаме од архивите една со друга никако не кореспондираат. И тука е проблемот кај него. Ако веќе знаел во кој процес тргнува, тоа е промена на името, и ако знаел кои луѓе и зошто му се потребни, не требаше пред 6 месеци да ветува
дека за 27 април секој ќе одговара и дека ние ќе имаме правна држава во таа смисла. Ако знаел дека Груевски е цената што треба да ја платиме ние да го пропиштат да избега преку граница или да го пуштат да отиде преку граница, исто така требаше да ја подготви унаймала рака јавноста со една друга реторика. Не вака преку ноќ одеднаш да имаме помирување или помилување, кое според мене е анархично и хаотично, затоа што една општа амнестија знаеме како изгледа, ама една скалеста и селективна амнестија кој ќе биде тој што ќе кажува кој ќе биде помилуван, кој нема да биде помилуван, кој тепал со чадорот, а кој му наредил да тепа на со стативот, кој го претепа и наредил да биде претепан, може би села е навистина разочарувачки за оваа држава. Што се однесува до Груевски, ние никогаш нема да дознаеме дали тоа е нарачателот на настаните од 27 април, затоа што очигледно дека процесот ќе заврши многу порано во декември, па нема ни страгата ни во таа насока никогаш да оди, ниту да отиде. Ева, ама има сугестии дека него ќе го винат сега само. Да, им за неговите ќе искрено кажа дека ако веќе он заминал, еве за се е виновен. Тоа е беспредметно. Може сега кога не е тука се да се каже за него и сите можат по него да плукаат. Сите овие што излегува беа пристојни кон него, ниту Пешевски директно го обвини, ниту Јанкуловска, тоа очигледно го очекува власта. Сега сака да направи такво нешто, па они сега да ни кажуваат колку е лош Груевски. Значи мислам дека е една тотално хаотична и разочарувачка политика на СДСМ и на владата, една немање на идеја од нивна страна како ќе ги заврши овие процеси што ги почнала. И знаете, Заев од една страна сите признаваме води еден многу тежок политички процес, тоа е промена на името. Од друга страна на ГРБ имаше многу барања од опозицијата. И на крај излегува дека се е ова едно сценарио. Навистина може еден ден ќе се разбудиме, јас како што реков сите киднапирани не знаеки во која земја сме, оти така ни го прави филмот оваа влада. Дали владата е во хаос или дали стварно еве луѓето ќе бидат разочарани со ваквото владење, со сите овие изјави кои се различни како што вели Жана. Луѓето се секако разочарани веќе. Критичката јавност, бегството на Груевски и неговата недостапност за органите на прогонот е секако пораз за критичката јавност. Јас, знаете, го Македонија е земја која е подложна на теории на заговор. Јас од оние, ние се согласувам со Жане дека ние никогаш нема да ги дознаеме точните детали како Груевски избегал. Јас на прва, колку што можам да сватам, мислам дека повеќе се работи за некаков системски пропуст во МВР, од што некакво договарање, бидејќи, знаете како, таков договор не може да се сокрива Македонија. Сме мала земја, релативно брзо се се дознава. Е, веќе се дозна и маршрутата на Груевски. Таков имаше да ни ја кажете од Србија, Албанија, Црна Гора, не од тука тоа, никако. Така, да, ама имаше наивно е вака како ќе кажеш пропуст. Мислам, поранешен премиер на Македонија е, нели? Добро, значи проблем на неспособност, ако е тоа доволен квалификатив. И мислам дека во таа смисла повеќе на тоа треба да се насочиме, на некаква одговорност на МВР во пропуст, што дека имало некаква теорија на заговор дека Груевски бил пуштен. Бидејќи, што е тоа што Груевски може да го испорача за возврат? Гледаме дека тој не ги испорача осмите пратеника. Што е неговиот придонес во целата ситуација? Мислам дека во таа смисла интересно е се следи динамиката во ВМРО-ДПМН во моментот. Груевски, како што вели Жане, е представувал разочарување за собствените следбеници, но се уште е почесен председател во ВМРО-ДПМН. Ниту еден од неговите поранишни колеги не го обвинува јавно. Мицковски се уште за него зборува во суперлатив. И се уште идеологијата на ВМРО-ДПМН како да е насочена кон тоа дека Груевски е жртва на политички прогон. Реалноста не се одветствува со тоа, така што мислам дека треба таму да го бараме. Тоа е веќе одговорност на ВМРО-ДПМН, кој најверојатно ќе се одрази во јавноста, во рейтинзите и сето тоа. Што се однесува до борбата за правната држава, се разбира дека таа не е во ред. Се разбира дека ние би биле посрекни кога би можеле да направиме драматичен рез и Заев тој го ветуваше. Ветуваше генерален реизбор на судии, ветуваше нулта толеранција за криминал и корупција во собствените редови, активен прогон на оние кои се огрешиле од законот во мојот. Од тоа релативно малку во моментот. Да. Во моментот се исполнува. Зоте Алајдин Демири, а дукат релативизим кур семи че ашни габими вогал и полицис, осе па автоси и полицис. Меѓута да кишим да бееме ни нга персонажет ма то ранцишм та јетас политике, по тоа се ни за двет. Но кој што релативизим ај ошто офендим. Прарсуја се ни кремминистр и цили
сум дој, дет вјет, меѓуто кто хипотеза да дигнитетит Македонас, национализмит Македонас, антикитетит Македонас, на анан тјетар ндртој еде ни штет ВМРО Македонас, јо штет и гјит кјутетарве. Në kuadrët e kësaj, a i ndërtoj strukturat e vete klandestine të cilët funksionojnë në shtetë dhe sot i kësaj dite janë. Për shembul, se ti mu më kujtohet Bogojevski foli se 3-4.000 të burgosër janë zirë nga burgu dhe gjithë kënë polici. Edhe lojaliteti i atyne nuk ishte Macedonia, nuk ishin institucionet, ishte Gruevski, ishte Mjalkovi. E tash, në këtë situat, aj e shfridzoj sistemin e vetë që aj vetë e ndërtoj. Shqipë, Gruevski nuk mund të tike prej Macedonije, po të funksionon të Ministrija Punëve të Mërëndshme. Nuk mund të. Absurd është. Ама вие го обвинувате Груевски сега дека е виновен за ова МВР или Уливер Спасовски мислам дека е и тие што владаат сега во МВР. Не може сега системот да е виновен. Колку време помина од кога СДС на власт? Не ме сваќате за што зборувам. Не разбирате, колку и да го градал системот сега некој друг го превзеде. Ни Груевски, ни Спасовски туку. Тој систем паралелен кој се створи, он функционира. Функционира тие полицајци во сите управи што ги имаат. Функционира сите суди кои не се осмелуваа да го судат. И денеска тие луѓе тука се, ако им се доделат предметите. Овој паралелен систем кој го имаше, владата легална што имаме, сите ја гледаме, и она влада во Сенка, тие кои беа лојални на Груевски, и тоа не во име на некој принцип, во име на оној национализам што он го градеше. Ние сме антички, ние сме горди, ние знаеме како треба со албанците, ние знаеме ова и така натаму. И во склоп на ова, видете, бегството на Груевски без дозвола на овие структури, а да не кажам, ја сум убеден дека и дозвола и договор со Заев и со министерот Спасовски. Тоа веќе се покажува за тоа што почна системот да пука. Идејата на Заев за помирување, идејата на Заев за помилување, идејата на Заев за амнестија е една еволуција и еден тест да Заев го створи, го направи она ветенето, она што им го ветил на луѓето. Ти ќе побегнеш, ќе бидеш таму неколку години или неколку месеци, и јас ќе ги гурам процесите, на промена на името, сето тоа ќе се заврши, во меѓувреме ти ќе имаш амнестија и ќе се вратиш. Како ќе се вратиш? Мендонију, зоти Аледица, и мунте, скаѓа, мендонију се мунте кте да ти јет актив политик по сари, на скена политике? Ум се ди са да јет актив политик, а ја до тм варет прексај кове таш, а до дистанцојат во мароја крециш гај. Јо фласим по Груевски, не персоналист. По персоналист. Гјасат јон да мос дистанцова. Орватијат јон, ќе Груевски си доќет шко е пуна, тијет виктим е системит, јо криминен. Та завенцовен теза, вен тъ кримит, гјит гјонат хароен, крими, вједија, кјо, а јо, пор дел на шесту пар патриотизми дhe виктима. Виктим е цилит системашт. Системи гјутсор. Системит политик. Ај кркон едет да виеде, едет да сундоје. Та легализоје кримин на прјечмари. Кјо ка практик на Македонија? Но кој Груевски, но кој Заеви и пари? Кјо ка ни континуитет? Кјо филој ме... Бетам ни секунд. Кјо филој ме Црвенковскин да ме Лјупчо Георгиевски? А то патен марвеше джентлмене. Ти му ума сум гуц. Горде јем на позит, Unë ti nuk ngucë i kur nuk dhe jeshtë në opozitë. Edhe kështu funksionat, jo nuk karën ende. Jo? Ta është e rinjali. Filoj të bjere me Grujevskin edhe Crvenkovskin, aty plasi diqka, nuk funksionoj mirë. Edhe kur duket se unda rruga, ta është në delë se aj sistem përsëri i vazhdojnë, po metoda tjera. Ta është hynë institucionin. Mirë po një gjë e haronë Zaevi këtu.
јо консистенца е тие политике. Еда авантурат ај че ибан дуалитет и политик че е кан вете си персон, ошт фатал. Прарсуја се, шкон Београд и шан Шиптарет е Косовос. Вјен Косов и шан Србат. Вјен Шкуп, нук ендрој емнин, до та ендрој емнин. Ма санде, нук е бојкат, до та бојкат. Ма те прфлет, пр профилин е политикани, че та женета, ај, ош даш та дие си до та ендрој емнин. А он штрафти, а со штрафти. Таш, а ти гјит дилема ти дален пара, еде е кака панику. Dakor, të diskutojmë, da diskutojmë momentin e azil kërkimin sidomos, sepse keni pas përvoj për këtë. Po dua njërë me Zhana Lupevskën, si të fakti sega shto giznajete, shto može da kažeme, a bidiki ovaj најголемото прашање што се прави сега во Македонија, како успеал да стигне до Унгарија? Очигледно е оно што ни го кажуваат другите полиции освен нашата. Еве седми ден молчат, секојдневно ги бараме, ништо не кажуваат. Не се знае, навистина јас се уште ми е познак прашалник дали легално, односно со возило на унгарска амбасада или некој друго поминал легален граничен премин, а не се појавил како фантом затоа што го немаат регистрирано во ниту еден систем, ние проверувавме, или пак некој со возило го однел илегално преку границата. Не ми е верно дека Груевски ќе оди преку блато пешки и дека ќе ризикува кучиња да го изедат. Може изгледа смешно, ама не ми е таков профил на човек, искрено речено. Факт е дека никој не го бараше Груевски. Тој во четвртокот, петокот или саботата, дури крукчиња да се вртеше ни Скопје со автомобил, ако го застанеше полиција, што ќе му кажеше? Зошто се возите? Имаше наредба, оперативно сознание, беше под присмотра, велеа дека не смее да излегува. Никаква апсолутно мерка немаше. Тој беше слободен човек и можеше да прави што сака. Еве, има голем заговор дека може би има договор помеѓу оваа власт и ВМРО ДПМНЕ и господин Демиди, тоа го кажа. Ако гледаме политички, така изгледа. Ако гледаме оперативно, неспособността што ја кажа Педжа е апсолутно видлива. Знаете, то огромна структура во која што Оливер Спасовски бараше коматна одговорност и сега се на 27-ми сите што командува за 27-ми, ама сега не ја бара таа коматна одговорност во МВР. Сите тие што можеле да направат нешто и што ништо не направиле, и она што е најочигледно е дека Груевски апсолутно се остава и од страна на судот, и од страна на обвинителството, и од страна на полицијата до саботата да се избега како сака. Оти тој нема никаква мерка против него. Сега, ако гледаме оперативно, е апсолутна неспособност на ВМВР, на судот и на обвинителството. Ако гледаме политички, дури и оваа теза, мора да ја земеме во предвид. Знаете зашто? Се се случува едно по друго. Груевски избега, бара азил, го нема. Одеднаш се појави и идејата за амнестија, помилување или помирување. Сите кои што може биле и под негова команда, нема да дознаеме, ќе бидат ослободени, тие што отварале врати и слично. Ќе настрадаат некои што очигледно е дека тепал некого. А може, значи, ако не беше организирано тоа, тој ќе го тужеа за напад на физички напад или со тешки последици. Обвинувањата се многу сериозни, така? Разлика помеѓу неспособност и несакање. Да, овде се работи за несакање. Ама видете, во МВР, ако постои структура која ќе каже извинете, ама ќе се спротиставам нова. Има, видете, МВР е структура во која што има оделенија, каде што, ако не е сега МВР, СДСМ, кој што беше МВР, ВМРО, имало начин да се превенира. Ако е професионален директорот, ќе рече, извинете, ама јас ќе морам да превзема некои оперативни мерки за овој човек, очигледно е дека може да избега. Зборувам, ако биле професионалци и тие што биле на тие места поставени. Несакањето е друга категорија. Несакањето е нема наредба, нема волја човекот да се фати. Тоа е факт. И помеѓу несакањето и неспособността е голема разликата. Ако веќе се разјаснува моментот како стигнал до Унгарија, откако заминал од Македонија, големото прашање е како ја поминал границата помеѓу Македонија и Албанија. И тука е нели целиот, може би целиот клуч, освен ова што Жана претходно го кажа, зошто институциите претходно не презема други мерки. Но големото прашање е зошто нема одговорност. Ова исто така огромно прашање од јавноста, бидејќи паралела имаше, ако има комадна одговорност за еден
сериозен и политички и безбедностен настан како што беше 27 април и стои ова огромно сериозно. Зошто сега не може такво нешто или па уште не сме виделе? Значи никој не вика дека е одговорен. Добро, ама Педжа, и ве молам од пиар аспект да објасните како изгледа влада да молчи 7 дена за еден ваков битен настан. Не, е добро, страшно е, страшно е. Во таа смисла тие работи треба многу побрзо. Ако трилерот чекаме да се разјасни. Дури ако, едно по едно, зошто нема одговорност? Не знам да не бидам ставен во ситуација јас да одговарам во име на ВВР, зашто нема одговорност. Не, не зборуваме како луѓе што вие ги следите на станите, не ли знаете. Од аспект на јавноста, треба да има одговорност. Недозволиво е толку долго да нема никакви информации. Дури и истрагата, пака, по теорија на работа со јавноста, дури и истрагата да не помрднува од мртва точка, МВР би имала обврска јавноста да информира секој ден за тоа докаде е истрагата. Не, можеше барем да призна, да, Груевски не е во државата, ни тоа не го направи. Груевски не е во државата. До сега знаеме дека немаме запис дека излегол од Македонија на некој од овие премини. Има со меѓународна правна помош, бидејќи ние сме членка во системот за интегрирано меѓународно за гранично управување. Имаме запис потврден дека поминал Црна Гора, поминал Албанија, Црна Гора. Па потоа сме дознале дека го виделе во возило таму и таму. До сега оперативните сознанија не се тие и тие. Мислам дека МВР требаше во целиот овој период да биде многу потранспарентна во смисла на тоа, а секако мора да биде многу ригорозна во смисла на одговорност. Видете, има две типа на одговорност. Едната оние што се оперативци, втората е оваа морална одговорност што не ја чувствува министерот за внатрешни работи. И третата работа е што тој цело време одговара дека јавниот обвинител поведел случај, е пред истрага или истрага и ние да се обратиме кај него. Ме разбирате? Се е ова кога да се случила маалска тепачка, па ние сега така. Мој впечаток е. Чекаме да помине време. Мој впечаток е. Не знам дали ќе се покаже тоа дека е вистина, дека МВР те тврди дека било организирана посериозна операција од страна на унгарските служби која го подигнала Груевски уште од Скопје. Нека е тоа така. Повторно, недостатокот на проценка за оперативна оперативен ризик повторно паѓа на МВР. Меѓутоа, видете, МВР во смисла на јавноста е фатена во една огромна стапица. Или сте неспособни, или сте се договориле. Трето нема. Која треба да дознае дали унгарците преподготвуваат пренесување на Груевски преку граница. Така. Што правела УБК во тој случај кога одат со таа теза? Само да кажам дека се они фатени во една невозможна ситуација. Или сте неспособни и ви избегал, или сте договорени. Од тие две, подобро е да се неспособни. Мислам дека и тоа е нивната процека во моментот. Да се одговорно заради неспособност. Така е. Проблемот наша работа, проблемот заради тоа се поставува прашање, ако е ова, тогаш зошто никој не презема одговорност? Така е. Второто прашање, што ја мислам дека е поважно, за кое, околу кое кокетираме цело време, е дали, видите, една мала дигресија, во Македонија не е комплицирано да избега затвореник. Реално. Македонија е мала земја во која да пренесеш некој надвор од Македонија не е многу логистички комплицирана операција. МВР нема своја проценка и така натаму и така натаму. Например, Бучковски со упатница за затвор никој не го бараше со години. Така? Но, многу е поважно како ќе влијае бегството на Груевски на вкупната жед за правда во македонското општество. Дали заради тоа дали тоа ќе се поврзе во некаков поширок политички договор во кој влегува и амнестијата? Или амнестијата за која се зборува може или не може да биде овака каква што ја зборува Жане? Дали може да има амнестија со некаков јасен правен квалификатив која нема да го наруши владењето на правото и така на тоа? Како ќе се одрази тоа на другите случаи? Како ќе се одрази на јавноста која треба на крајот од овој процес да излезе со уверувањето дека криминалот не се исплати? А тоа е најлошата порака која е во моментот бегството на Груевски. А јас ќе чутетарот кан пр момент и поштипенош се нечов се е политикан, де цврдолоѓе му да бош, кјо му да те калоат, ме ни амнести të thjesht, edhe gjithë kanë baron që në fakt e rrezon gjithë sistemin e drejtësisë. Do të rikthehemi me pjesën e tretë më një herë pas shkëputjes. Na ndiqni. Dhe jemi rikthyer në studio, sigurisht që sa herë që janë reklamat dhe debati këtu vazhdon. Megjithatë ja zoti Demiri e kishit fjalën, po dua edhe nga aspekti një ish politikani,
Kur janë rrëzuar pak mitet e politikës, ku duket që të gjithë futen në politikë për interesa, në fakt, me gjithë këtë proces të gjithë pajtojemi që dëmtohet gjithë koncepti i shtetit, i shtetbërjes, i shtetit ligjor, dhe kemi një problem serios për t'i bindur qytetara që në fakt mund të kemi një shoqëri të drejtë dhe të barabartë. Kur flitet në këtë kontekst për amnestinë, a mendoni që do të mund të rimë këmbet kërejt skena politike në qofë se ndodhë një amnesti e përgjithshme, apo qofë se dhe një amnesti e pjeshme, po sidomos në qofë se ndodhë një amnesti ku vetë politikana do të përfitojnë? Nuk do të ngritet, do të drenohet krejtësisht imazhi dhe koncepti i shtetit, politikës dhe politikanit. Për arsye se, gjithë këto vite në këta filme i pa, në një mënyrë legale, ilegale, me marrëveshje të mshehta, ose të hapura. E tash, vim në një stadium ku krimi të shumë, zdi si të përdori tjetër termin, ajde terrorizmit, themi. Unë e di që ata njerës nuk janë terrorist. Mirë për gjithë e dim se vepra është terrorist. Tash duhet të amnestohet. Pse? Cila është logika? Qka të regon pushteti me ate? Një, e suspendon gjyqin. Ja ta për pak pyetje ndryshe. Në qoftë të se Gruevski nuk do të kishte ikur, dhe me këtë lloj mënyre, e them edhe një herë, sepse duhet ta kemi parasysh atë prezumimin e pafajsisë, megjithatë, ikja i le në një pozicion shumë të vështirë gjithë këto njerëz që akuzohen, të cilët thonë se janë të pafajshëm, tashmë në sy të opinionit po duken që janë të fajshëm. Por, po themi, në qoftë të se Gruevski nuk do të ikte, pavarësisht se thoshin që janë të pafajshëm, a do të ishte më i lehtë momenti i amnestisë? Nuk kom qa që imaginatë të shone të shohë atë se si do t'ishte amnestia. Po e shohë nga kandi tjetër, ku që jep amnestin? Edhe pse jep amnestin? Qka i duhet Zaevit të shtë shtije parlamentin në atë pozit të votoje një liqë për amnesti? Si do t'jetë ajo amnesti? Gjithë së bashku, selektive, si do t'i seleksionojsh? Ose qka, edhe pse. A i që fajsojsh për një faj të bërë dhe të verifiku. Faj që është bërë dhe verifiku u pa, gjithë qytetarët e pa. Ta është ngellën gjithësis të bëjë. Qka është be amnestia, qka ta është i lirojmë ato njërës. Edhe qka themi, nesër, kush doje në vjedhe. Kush doje në hjem parlamentë. Kush dojë në hië në qeveri, të rafe mi kryeministrin, të rafe gazetarin, të rafe njerëzit. Dhe kjo është amnesti. E suspendojsh komplet shtetin e drejtësisë. Këte unë kom shpresë se nuk du të lejojnë ata të cilët e tentojnë Macedoninë të ashtinë në NATO dhe në BE, nuk du të lejojnë këtë budalaki të bëjë Zaevi. Motivet pse i bënë Zaevi unë nuk e di, po ka një motiv shumë të rëndë. Jo konsistenca e politike e ti e ka shti në një huti dhe një panik. Ku do të përfundoje? Fakti që a i kërcnoj, ose i premtoj, vetë deputet të e cajan të vëmëros, votoni kështu se nuk hini në burg. Tashmo verifikohet, tashmo dhe dëshesh. Pikërish këtu, do doa një reagim nga tëftuarit e tjerë. Edna otë pricinite, në ne kënja që nëzdoçtos me vova situacija e glasanje to, vësobranije to, za promenite, ne li za ustavnite promeni, za promena në ime to. Në vovoj moment, së ova situacija, Žana, o to ashto znaesh do sega, kako ki se odrazi vo VMRO, do pëmëne i vo drugite pratenici? Mislisht dhe ka sega poednostavno ke bide i toa ke bide na nekoj način pričinata zoshto si to vjeqe kori se prezemat? Ke ima pogolem broj na pratenici na VMRO, do pëmëne što ke glasat po lesno, da kažam, za ustavnite promeni, ili ova sepak nema ništo da se odrazi i sepak ke bide delo debatata za pravnata država i se što se slučilo?
Ако не одиме во теорија на заговор, бидејќи јас не сакам така што би рекол Пиджа, а меѓутоа многу е веројатно да има повеќе пратеници, очигледно Заев му е многу битно да има повеќе пратеници од ВМРО кои ќе гласат и може да бидат тие на некој начин по амнестијата нормално растеретени за да еве добиле нешто како опозиција, тоа го бара и еве сега Мисковски ќе има оправдување зошто негови пратеници гласаат условно речено за договорот. Затоа што тоа го и го бара всушност за сите. Но и од Мицковски, ова раководство на ВМРО, да помене, имавме крајни изјави, изјави од крајност, каде што никогаш нема такво нешто да. Меѓутоа, на крајот на денот, знаете што да. Го добива, тој го добива тоа што го сакал. Значи, условно речено може да речеме дека и политички победник затоа што добил амнестија, што тој ја барал од Заев и Заев ја дава на луѓето од ВМРО-ДПМН. Внатре во ВМРО-ДПМН позицијата на Мицковски е факт е разнишана. Меѓутоа, за да се случи промена, навистина е потребно многу нешто посериозно. По ова со Груевски, навистина во таа партија треба да се види дали ќе има промена или нема, за тоа е потребно време. Нема ништо да се случи преку ног. Само да кажам дека во моментот кога разговараме, многу е веројатно веќе Груевски и да е азилант. Затоа што веќе да потврдата пристигна дека тој има опасност по неговиот живот, против него се води политичка хајка и дека унгарските власти тоа го прифаќаат негово објаснување и таа перцепција за него е прифатина, го вради затоа што го споредиле со сите документи што тој им ги донал со оваа комисијата за заштита од дискриминација, со неговите изјави дека е политички прогонет и условите во затворите. И што добро, тој не ги поправил. Меѓутоа сакам да кажам дека ние веќе сметам дека Груевски за нас како азилант, политички профил, ВМРО е завршена приказна. Во моментот кога тој станува азилант, нема што ние веќе да се занимаваме со него, освен со оние што дозволија да биде азилант. Еве, во овој момент, дали Груевски е политички мртов, но најбитно, дали груевизмот, тоа што е наречено како груевизам, со овој чекор е исто така мртво политичко делување. Не само што е политички мртов за Македонија и за ВМРО-ДПМНЕ, туку гниежот од неговата политичка смрт сега се префрала во Унгарија. Сега Орбан ќе има проблем, зашто жешкиот Костенека е него. Сега Орбан ќе се соочи со проблеми, зашто му дала азил, зашто тие криминалци бидат и целата меѓународна заедница е против овој потек што Орбан го прави во моментот. А како тоа ќе се пренесе кај нас, мислам дека треба да помине малку време да видиме како реално ќе се реперкуира. Знаете како, јас не дека кузне колку сум одушевен од владењето на СДСМ и дека нешто кузне колку ми се допаѓа амнестијата. Меѓутоа, мислам дека не е целосно фер позицијата која во моментот му ја припишуваме на Заев дека е тој единствениот виновник за амнестијата, да се разбереме. Амнестијата е политичка уцена од ВМРО-ДПМН, која Заев одлучил да ја прифати. Одлучил да ја прифати затоа што било каков друг политички потев ги уништува шансите Грција да го ратификува договорот од Преспа до јануари наредната година, а со тоа спречува Македонија да стане членка на да ги потпише прелевманите за НАТО во на почетокот на 2019 и да ги почне преговорите за ЕУ во 2019. Ние може да му се лутиме затоа што ја прифатил политичката уцена. Можеме да му кажеме дека треба да гони политичка правда посериозно. Меѓутоа, кога тоа го зборуваме, не треба да ги ослободиме од одговорност. Овие 8 пратеника ВМРО-ДПМНЕ, кои ја оценуваат својата поддршка за овој процес, а немаме друг во моментот, со некаква политичка амнестија и што сме се донеле по ситуација во која веќе толку ни се можностите исцрпени што мораме да посегнеме по такви средства. Не верувам за да се донесе дека промената на името, ме разбирате, до кај веќе треба да оди држава. Дали сме тогаш ова теза секој, ако одиме, значи ја не знам што друго ќе ни изненади. Секој тогаш треба да одлучи сам за себе. Дали извинете, дали Заев тогаш треба да се повлече од тој проект со целата цена? Тогаш треба да бидеме свесни која е цената за тоа. И да кажеме, дека не е за договорот и државата треба правна да си ја дадеме, а и името, а и внатрешната употреба, а и се добро. Ама сега и готово системот, цел да се распадне треба за тоа цена, државата да. Нема. Големото прашање е, правна? Се пијат ја е маде, аш, на се, пр нито мир,
më të madhe të përgjithshme, do të pranohet një e keqe e cila ka qenë gjithashtu në vazhdimësi, sepse dilemat për shtetin e drejtësisë ose për shtetin ligjor kanë qenë në vazhdimësi. Megjithatë, shumica e qytetarëve këtë gjë nuk e pranojnë. Jemi në minutat e fundit të programit. Zhana, tebe sa kam të prashëm, në Ukratko, makedonski të vllasti vella deka ke poçnat proces në ekstradicia. Мислиш дека ќе се успее тоа да се врати Груевски тука? Апсолутно мислам дека не може да се врати со екстрадиција, сме барале екстрадиција за Даравелски, па не, значи не се бараме екстрадиција за Груевски и Бошковски. Значи не, тоа нема да се случи. Тоа ако добие политички азил, па со тоа да, и угрско државјанство е невозможно законски. Апсолутно не. Сепак нели да се разјасни, sigurisht që pyetja e madhe të dashur teleshikues është se si ka mundësi që shteti i Hungarisë e pranoi një gjë të tillë dhe çfarë reperkusione do të ketë për Hungarinë një gjë e tillë. Këto pyetje do të vazhdojnë të bëhen, po sonte këto pyetje nuk mund të përgjigjen sepse ende nuk dim detaje të kësaj gjëje. Megjithatë, në fund, ashtu siç e filluam, dua ta mbaroj me disa pyetje të shkurtra me Aladin Demirin. Zoti Demiri, një nga arsyet që po thuhet që Gruevskit mund t'i jepet amnestia, edhe ja po del që është verifikuar më kjo tashmë, është dhe kushtet në burg. Sa e vështirë është një njeri të kaloj ditët në burg dhe çfarë kështu forcie psikologjike duhet të ketë dikush që t'i te kaloj këto momente, aq më tepër kur mendon që është i pafajshëm, siç ishte rasti me ju? Shife, në burg, kur do të hysh, gjithë janë të pafajshëm. Psikologjia e brendshme të burgosur. Gjithë janë të pafajshëm. Amnestia më kujtohet, kur u bë amnestia, gjithë ishin të burgosur politik. Mirë po, gjendja reale është shumë e rëndë. Burgu vetë vetëju nuk është aq i rëndë, mos me qenë të burgosurit. Edhe aty krijohet ajo psikologjia e dhunës, terrorit, të normalitetit, të lirisë, të menduarit edhe gjithçka. Mbi gjitha edhe hapsira. Burgjet e Maqedonisë janë shumë të ngushta. Shpeshere ajri mungon. Edhe ajo psihos është shkatrus. Dhe krejt në fund, presupozoj që një lider është i fuqishëm edhe psikologjikisht, edhe mundohet të shikoj drejt të ardhmes, është një burg shtetas. Kur shohim rastet të tila, si që thamë dhe në fillim, që nga një hero tashmë kemi një azilant, si çfarë përshtypje i lëm opinionit për bushtetasit, për ata që drejtojnë? Shife, të shtu ka dy pyetje, pyetje dignitetit edhe dignitetit nacional. Digniteti personal i Gruevskit u duk, se gjithë ka qenë një mashtrim optik për qytetarët Maqedonas. Digniteti nacional, sa kapacitet kanë Maqedonasit, duke nisi jo vetëm me Gruevskin më para, të nxjerrin njerëz të cilët e din shtetin edhe e kuptojnë. Për arsye se a e vërtetoj tezën se shteti ju duhet, shihet si një pul ku vetëm mund vjedhish vo, edhe asë njerë mos e ushtjejsh. A e rënoj dignitetin shtetë mbajtës të Maqedonasit. Se Maqedonasit mundeshin të funksionojnë në Jugoslavi, mundeshin të funksionojnë këtu, mirë po, në Maqedoni, kur janë të pavarur, nuk din të funksionojnë. A do mere si një leksioni mirë? Të shpresoj se po. Ju faleminderit shumë. I blagodarëm shtupe të delë, do vaj misi atë. Dhe të leshikues, do të mund të ndishtë një me njëherë lajmet e televizionit Alsat, ku sigurisht gjithçka që farë ndodhë me Gruevskin do tjetë në qender. Bashkë do të rritakojmë të martë që vjenë. Deri atere, miru pafshë.